Денеска делегации на општина Кочани и Основното училиште Никола Карев положија цвеќе на споменикот на Илинденецот во Паркот на Револуцијата, како и на спомен обележјето кај селото Тркање, а по повод 115 годишнината од неговата смрт. Денес празнуваме 115 години од смртта на македонскиот револуционер Никола Карев, или патронот на нашето училиште, но гледате каква е ситуацијата. Ќе нема посебни манифестации како што беше од претходните години и да се надеваме дека сето ова ќе го надминеме и ќе дојдат поубави времиња, ќе се врате џагорот и веселата смеа, песна на учениците, да се надеваме на подобри времиња. Потоа делегации го посетија спомен комплексот кај местноста Свиланово во близина на селото Рајчани, каде што од заседа е убиен големиот македонски револуционер. Инаку годинава изостанаа редовните културно-историски активности поради вонредната состојба предизвикана од епидемијата со коронавирусот.